Изградбата на автопатот Прилеп-Битола не смее да трпи. Секое одлагање ќе има сериозни и повеќеслојни последици за економијата и на Пелагонија, но и на цела Македонија. Од регионалната стопанска комора апелираат државните институции и засегнатите граѓани итно да најдат решение со кое ќе се овозможи пристап до државниот каменолом крај селото Ореовец. Ние апелираме во најкраток можен рок државата и локалното население да најдат заеднички јазик и ова реализацијата на овој пат да продолжи. И во предходниот пат кога имаше одлагање во делот на реализацијата, најдоа начин да разговараат и да најдат решение. Апелираме што побрзо да се реши овој проблем, бидејќи овој пат не е само за Прилепскиот регион, овој пат е и за Пелагонискиот регион, но исто така и за развојот на бруто домашниот производ. Дел од сопствениците на имоти, пред се луксузни хациенди со базени и градини, од Ореовец речиси 2 години не дозволуваат пристап до државниот каменолом од кој треба да се вади градежниот материјал. Проценките се дека штетите од овие блокади можат да надминат дури 150 милиони евра, поради пенали кои би морала да ги плаќа државата, но и поради трошоци за купување на материјали од приватни ископувачи, наместо од државно земјиште. Тие средства може да бидат искористени во други инфраструктурни објекти, може да бидат искористени и за поддршка на локална економија, изградба на училишта, на градинки, повторно да бидат насочени не кон пенали, кон компании кои се надвор од Македонија, туку да бидат повторно вратени назад во општеството. Сопствениците на имоти во Ореовец тврдат дека се загрижени за животната средина, иако сите анализи и контроли го велат спротивното. На терен имаат излезено инспектори од повеќе институции кои немаат констатирано никакви неправилности. Поставени се и апарати за мерење на загадувањето, на вибрациите и на бучавото кои покажуваат дека нема отстапување од дозволените вредности. Конкретниот каменолом е во сопственост на државата и е оддалечен повеќе од 700 метри од селото. Локацијата е одредена со самиот договор за изведба на коридор 8 и коридор 10, а претходно и била планирана за доделување концесија за комерцијално користење.